Jaz bi сакала да споделам дека ова прашање не само што е важно за мене, веројатно за сите представници кои што зборуваат на оваа конференција, е тоа дека е витално прашање за демократијата. Не е возможно да зборуваме за демократија во нашите земји или во регионот, ако ние едноставно исклучуваме половина од населението. Може да се каже дека во однос на бројките ние навистина имаме позитивен тренд на зголемување на бројки. Некои ќе кажат, ама бројките не се толку важни, жените во Македонија пред некои 15-ти на години постигнаа многу и го создадоа гласот на жените во парламентот или во извршната власт, а сега имаме повеќе жени, но помалку се слуша нивниот глас, што јас би рекла дека не е вистина, затоа што за да може да добиеме повеќе гласови, потребно е да имаме и учество. Ако имаме половина од населението мажи, во нашата држава треба да имаме половина исто така од мажи и жени присутни на одредени извршни функции, но исто така и во парламентот и кон тоа се стремиме. Би сакала да споделам одредена статистика е тоа дека во моментот во 2018 година има повеќе од 40% жени во собранието. Исто така сакам да заклучам дека по однос на градоначалнички имаме некое зголемување или 6 жени се градоначалнички на овие избори. И исто така можам да кажам дека по однос на успесите, ќе видите дека во Битола најголемата победа на локалните избори ја донесе жена градоначалничка. 14% носителки на советнички листи беа жени. И исто така имаме 33,7% советнички во општините. И ова покажува дека во бројките некако и се придвижуваме, но по однос на бројките кои што се поврзани со извршната власт, ќе видите дека имаме само 4 министерки и 2 заменички министерки. И ова ми укажува дека може би во клучните позиции на извршната власт треба да имаме повеќе жени, позади тоа треба да се стои, веројатно и сите жени и мажи треба да стојат позади истото прашање. Зошто? Притоа што кога тргнува борбата за одредена функција или за добивање на можност да се донесе одлук, да се учествува во донесувањето на одлуки, многу често се премеруваат квалификациите, квалитетот и се споредуваат жените за разлика што тоа не се прави кај мажите. И токму затоа мислам дека едноставно создавањето на транспарентни критериуми како се стигнува до функција треба да се многу појасни, појавни, за да имаме еднаков пристап во борбата или трката до извршна функција, зашто тука навистина сме слаби. Оно што исто така го идентификувам како проблем е тоа дека жените во политичките партии многу често се припојуваат на одредено мислење кое што може би некогаш е и на штета на жените, а сепак тоа е да речеме некаква партиска одлука или одлука која што е веќе донесена во други органи и тие застануваат позади неа иако е на штета на жените во државата. И тоа ни се случи кога го имавме законот за абортус во Република Македонија, кога што се обиде тогаш владеачката партија да наметне намалување на правото на одлука на жената во изборот дали ќе направи прекинување на својата бременост или не. И тогаш се увиде дека многу жени пратенички, кои што беа членови на таа политичка партија која што беше на власт тогаш, гласа за овој закон, што за мене е зачудувачки, затоа што ако веќе учеството го бараме да биде подеднакво, како во сите други сфери, секако дека жените треба да се обединети, независно од нивната политичка партија, во интерес на остварување на правата на жените или родовата еднаквост. И многу е страшно што во Македонија и во регионот се уште родовото прашање се гледа како женско прашање. Не е само тоа прашање на жените и не треба само жените сами да се борат за ова право, туку едноставно треба да мажите еднакво учествуваат во битка, затоа што родовата еднаквост значи учество на сите граѓани подеднакво. Родовата еднаквост значи и социјална еднаквост. Затоа што вие ако не консултирате половина од своето население, ако не дозволувате да се слушне гласот на половина од вашето население, ако во економскиот раст и развој не учествува половина од вашето население, тогаш на вистина имате проблем како држава. И јас сум срекна што премиерот
Република Македонија го препознава родовото прашање како клучно прашање, се стремиме кон тоа да го интегрираме ова прашање во целиот процес на стратешко планирање на нашата влада. Исто така, родово одговорното буџетирање ќе стане дел, веќе сме во проговори со Министерството за финансии, да стане дел родово одговорно буџетирање од новиот закон за буџетирање и програмското буџетирање кога ќе се воведува во нашата држава, да токму и тука се интегрира родовата компонента. Зошто е ова важно? Затоа што ако не алоцираме доволно средства кои што ги таргетираат потребите на жените и мажите подеднакво во нашата држава, тогаш навистина не може да зборуваме дека ние стварно системски и стратешки се бориме за родова еднаквост. Токму затоа, освен транспарентното прикажување на критериумите за учество на сите представници, дали од машки или од женски пол, во трката за одредена функција, втората работа е дека ние треба да алоцираме финансиски средства и треба да создадеме услови да мажите и жените се тркаат подеднакво за стигнување до функција или донесување или можност да донесуваат одлуки во институции кои што ги водат. Што подразбирам под ова? Секако нашиот регион, а и Македонија, препознава дека сепак во домашните обврски жената има клучна улога или во грижата за децата, грижата за старите лица, грижата за лицата со попреченост во семејството, едноставно се гледа како обврска на жената. И ако споредите како го трошат слободното време мажите и жените, ќе видите дека мажите имаат многу повеќе време да учествуваат на сите оние состаноци каде што во политичките партии се одвива и борбата за стигнување до функција, додека жените имаат многу помалку. И сега европските земји прикажуваат дека имаат стимулативни мерки во партиите за да може жените да бидат подеднакво присутни првенствено на тие состаноци каде што се дискутираат програмите, каде што се дискутираат следните чекори во партиите, за да може понатаму да се обезбеди и транспарентна трка и за вклучување во, да речем, извршна власт или стигнување на пратеничка листа. Но исто така, државата има голема обврска, тоа е да се обезбеди пристап до градинки, старски домови, палијативна грижа во домашни услови. Тоа е нешто на кое што работиме и кое што го развиваме, затоа што ако немате доволен број на градинки, се очекува жената да остане дома, или немате пристап до градинка, се очекува жената да остане дома и да се грижи за децата, или се очекува да остане дома да се грижи за старо лице кое што е немокно, изнемоштено и не може да седи дома. Тоа се некои основни постулати за да може да се обезбеди баланс помеѓу семејниот и јавниот живот. И нешто кон кое што треба да се стремиме, за да може да кажеме дека жените имаат подеднаква можност да стигнат до функции кои што имаат мог на донесување, на одлуки. Се друго е само да кажеме паушално кажување дека да, ова е потребно и родовото прашање на вистина приоритет. Се дека не се создадат услови, сметам дека едноставно, ако ништо друго, Република Македонија го врати родовото прашање на агендата. Ние бевме сведоци како во изминатите 10 години имавме изјави на високи функционери на владата кои што велат какви се тие женски права, какви се тие човекови права. Едноставно, жената треба да се грижи за демографскиот развој, изголемувањето на бројот на деца во нашата држава. И тоа беше еден силен удар кон родовите прашања, но сега сме на прав пат. Едноставно, Македонија и после 8 години имаше и за прв пат присуство на министерка на Комисијата на Обединети нации за статусот на жената. И од тука даваме силна порака дека навистина ова прашање е прашање кое што е битно за оваа влада и создаваме услови, отвараме градинки, воспоставуваме персонални асистенти и сето тоа може би изгледа како прашање кое што не е родово, но навистина сите социјални услуги и сервиси се еден чекор плюс до можноста жените да учествуваат прво на пазар на труд подеднакво. Исто така, партиите гледаме дека имаме и сега во изборниот закон 40% е за гарантиран број на учество на жени на пратеничките и советничките листи, што е едно ниво повеќе во почитувањето на родовата компонента во овие процеси кои што ги наведов. Но исто треба да се подобри и квалитетот во медиумското представување на жените и промовирање на ова прашање, затоа што навистина во Македонија пред само неколку месеци бевме сведоци на една така шовинистичка кампања која што предизвика јавна реакција и мене ме израдува тоа, затоа што кога имате јавна реакција значи дека постои свест
кога постои свест, многу тешко ќе се вратиме чекор наназад. Истото се покажа и со законот за абортус, истото се покажа и со законот за семено наследство, кога жените реагираа затоа што едноставно недоволно беа испочитувани принципите кои што се поврзани со родова еднакост, а тоа е дека законот за абортус предлагаше во тоа време да партнерот даде изјава дека да, дали може никој да абортира или не, а во законот за семено наследство едноставно се смета дека мажите и жените се подеднакво жртви и не се препознава дека тоа е прашање по кое што жените се многу повеќе засегнати од мажите, а сите статистики токму тоа го говорат, а исто така статусот на жртвата жена се изадначуваше со статусот на децата или лица на кои што ми одземена деловна способност. Но тука беше силна реакцијата и мене тоа ме радува затоа што се повеќе имаме женски организации, женски движења, но и мажи кои што се застапуваат за ова прашање. Јас сум навистина среќна со ова, ќе завршам, дека голем број на министри во владата кои застапуваат ова прашање, веруваат во родовата еднаквост како основа за создавање на подобра социјална еднаквост и по општество во кое што еднаквост едноставно е примарен постулат или примарен принцип.